Повторно истото од вчера. Повторно главниот виновник, оној кој што вчера креваше раце за победа овде од говорница заради тоа што не знаеше што друго да направи, избега. И повторно му дозволувате да избега. А согласно деловникот, тој треба да биде тука. На кој да веруваме, на кој да прашуваме, кој да не слушне? Османи, кој што имаше 10 различни изјави, кој што кажува протокол има, протокол нема, протокол има, протокол нема, ќе ви го покажеме, нема да ви го покажеме, го знаеме, не го знаеме, дај да видиме дали Ковачевски го знае тој протокол. Нека дојде тука, нека седне овде, нека не слуша. Нека ги чита коментарите на граѓаните кои што се надвор. А Маричик слободно може да се симне во бифе да види дали има бифтек. Нас ни треба да дојде овде Ковачевски, оној кој што го потпишал овој документ. И затоа, претседателе, овозможете веднаш да се појави овде. Тој е единствениот одговорен кој што требаше ова прашање да го реши во владата, а не кукавички да го прати овде во собранието. За ние да се расправаме овде и ние да се караме меѓусебно, да се гледаме како непријатели. Затоа ќе ве замолам уште еднаш. Не да се појави и да избега, да седи цел ден овде. Затоа што граѓаните на Република Македонија седат надвор по цел ден. Чекаат и да видат уште какво предавство сте спремни да направите. Затоа ќе ве замолам веднаш да го повикате Ковачевски, овој херојот вчера кој што креваше тегови овде, ако има таква сила, нека се појави овде да не слуша.